Женскиот фудбал, поточно првата женска фудбалска лига, доживува својствена за себе трагикомедија со натпревари кои завршуваат и со по 16 постигнати голови. Иако е реално во фудбалот понекогаш да се случат ситуации во кои ќе се постигнат над 10 голови, сепак во македонската женска лига тоа не е исклучок, туку повеќе правило. Последното трето коло помина токму во знакот на дождот од голови, кои многу повеќе потсеќаат на ракомет отколку на фудбал. Најдраматично беше во Скопје, каде екипата на Њу Йорк загуби од фаворитот во лигата Драгон со 0 наспрема 16. Ништо помалку понижени не беа ниту фудбалерките од Македонска Каменица, кои на домашен терен загубија од Велешки Борец со 0 наспрема 14. Тиверија во Струмица го совлада конкурентскиот Топ Гол со 11 наспрема 0. Атлетико славеше на џФК Кочани со 6 спрема 0, а преостанатите два натпревари од колото беа единствените со разумен фудбалски исход. Истатов славеше на ТАС Юнајтед со 3 спрема 1, а Речица дома загуби од Тетово со 0 спрема 2. На првите три позиции на табелата, борбата ја водат Драгон, Тиверија и Истатов, кои имаат поеднаков број на бодови, девет.